Дали и вие сметате дека Мицкоски треба да замине од лидерската позиција? Апсолутно. Како? На легален начин мислам дека е време да си даде оставка и членството да си го избере лидерот. Можеби ќе го изберат него, ако толку има поддршка од членството. Кој е Христијан Мицкоски да му се дадат пет шанси? Еве ќе му дадеме и пета шанса. И повторно ќе изгуби. После што правиме? Што ако покаже, еве, промени на планот на овие три работи за кои што зборувавте дека не ги направил по конгресот во 2017? На пример, партијата заземе попрагматичен став во однос на договорите од Преспа и договорот со Бугарија. Не, во овој момент не, но велам ако видиме дека зазема. Е, па знаете што? Знаете што ќе се случи сега во овој момент кога ќе заземе? Сите што се радикални десни струи ќе му побегнат во левица. Во левица, десница, и он ќе остане пак со 200, 230 илјади гласа. Член на партија може да биде исклучен доколку јавно во печатени или електронски медиуми изразува ставови што се спротивни на статутот, програмата или декларираната политика на партијата. Еве, денес нека не исклучи и мене и Есмеров од партија. Ова е демократски статут. Јас мислам дека ИПП, ако го виделе овој статут, ќе паднеле у несвест.